до Жарју. Уште една проблематична акција, сега ќе имаше автогол, но ќе има гол за 1:0. Компаоре го постигнува со лошата реакција и таа вратена топка назад. Гледаме уште еднаш. Прво српскиот интернационалец задоцни, па потоа Абдула не е тука на вистинската позиција да блокира. Оваа повратна топка до Ефремов од Абдула само го измеша гостинскиот голман, а тој рефлексно во обид да ја одбрани таа топка. Сѐ уште чекаме на Благој Чералески. Голот нема да важи поради игра со рака. Она што го споменав, дека можеби Компаоре при приемот по интервенцијата на Ефремов одигра тука со рака, се покажува како пресудно, како доволно за овој гол да не важи. И да, и од оваа ситуација се гледа. Повторно изведувач на уште еден слободен удар за Струга Тримлум. Ова е опасно, има 1:0. Компаоре во 49-тата минута. И од неговиот тренер. Од оваа позиција јасно се гледа дека нема недозволена игра, нема ни офсајд од Компаоре. Поточно тоа е Жарју сепак, а не Компаоре. Тргнува во контранапад Шабани. Отстапува Шабани за Малевски, па Компаоре во добра позиција. Компаоре бие и 2:0. Во оваа 75-та, 6-та минута, контра која што потекнуваше од Шабани. На крајот, ново влезениот резервист Христијан Малевски успеа да запише асистенција, а тоа Компаоре да го претвори во гол. Не успеа ни да ја допре оваа топка Андреја Ефремов и да спречи предност на Струга од 2:0.